самоубиството како чинна жртва во македонското револуционерно дело. Активното учество на македонскиот народ во борбата за самобитност и ослободување на Македонија од османлиска власт зазема важно место во македонската историографија. Многумина македонски револуционери, војводи, комити, востаници и членови на македонската револуционерна организација биле предадени, заробени и убиени. А некои од нив сами си го одзеле животот, принесувајќи го како жртва на олтарот на слободата. Некои тоа го направиле од убедување. Други пак сакале да и пркосат на смртта и со тоа да и дадат поголем белег на борбата за слобода. Трети да избегнат живи да паднат во непријателски раце, а со тоа брутално да бидат измачувани од властите и осудувани на долгогодишни или пак доживотни затвори. Некои пак со чинот на саможртвување ги спасувале животите на други. Сите тие имаат видно место во пантеонот на македонската борба. Неретко чинот на саможртвување бил придружуван од пеење револуционерни песни пред актот на самоубиство. Со тоа македонските херои сакале да им дадат до знаење на своите непријатели дека го презираат робството и дека ако не успеале да се изборат за слобода и достоинствено живеење, смело го положуваат својот живот во согласност со паролата слобода или смрт. Првите случаи на саможртва во македонската револуционерна борба се забележани во историските записи од последните 2 децении на 19. век, во периодот на големата источна криза од 1875 до 1881, како за време и по основањето на македонската револуционерна организација. Голем број примери на лична и колективна саможртва на македонските борци, потикнати од највисоките идеали, длабоките сознанија за човечка слобода и достоинство и верба во посветла иднина, го овековечија делото во Илинденската епопеја. Бројот на овие саможртви не може со сигурност да се утврди, бидејќи за голем дел од нив не постојат пишани документи, преданија или сознанија. Сепак, нивните дела одекнале не само на Балканот, туку и во дипломатските кругови и медиуми во Европа и во светот. Во текот на руско-турската војна 1877-78 година, во составот на руската и српската армија имало голем број македонски доброволци кои се бореле за ослободување на Македонија од османлиска власт. По војната тие се вратиле во своите домови и започнале со четнички живот, незадоволни од општата состојба во Македонија, а особено од одлуките на Берлинскиот конгрес. На овој конгрес кој бил одржан од 13 јуни до 13 јули 1878 година, големите сили решиле Македонија да остане во рамките на Османлиската империја. Македонските доброволци кои се бореле во војните во текот на големата источна криза, по враќањето во своите родни места, учествувале во подготовките за кревање на македонското кресненско востание во Источна Македонија, како и во организирањето на Демирхисарскиот заговор во југозападна Македонија. Демирхисарскиот заговор, познат и под името Брсјачка буна, ги зафатил териториите помеѓу Крушево, Охрид, Битола, Прилеп и Кичево. Во Прилепско дејствувале војводата Диме Чакре и брат му Мијајле,
Spiro Crne и Ѓорѓи Лажот. Во Кичевско Ангеле Атанасов, во Копачијата Настела Товецот, во Охридско Илија Делија и други. Диме и Мијаиле Чакре ги среќаваме уште како учесници во руско-турските војни од 1876 до 1878 година и дури ги среќаваме и како добитници на руски медал за храброст. Како и многу македонци кои што учествувале во овие војни, тие по завршувањето на војните не се смириле со настанатата ситуација која што е, бидејќи Македонија и понатаму останала во рамките на Османлиската империја и ги продолжиле своите активности. Двајцата браќа се враќаат во Прилеп и продолжуваат со својата револуционерна активност, пред се насочена против зулумите и против злосторствата кои што ги правеле турските бегови врз незаштитеното македонско селско население. Во овој период во југозападна Македонија дошло до засилени напади на качачките банди од Албанија, кои масовно убивале, грабале и палеле низ македонските села, стигнувајќи до реката Вардар. Со својата дејност го попречувале и нормалното функционирање на патната мрежа, трговијата и снабдувањето на градовите со потребните производи и намирници. Нападите на албанските банди довеле до анархична состојба, поради која речиси во секое село во југозападна Македонија се појавиле муслимански зулумџии кои ја узурпирале турската власт и ги подложувале селаните на маки. Кон крајот на 1878 година, Диме Чакре со својот брат Мијаиле заминал во Крушево со цел да се договори со тамошните првенци какви мерки да се преземат против зулумџиите. На оваа средба покрај браќата Чакревци присуствувале крушевскиот поп Христо, Никола Ковачот и Ицо Карев. Тие решиле да го прошират заговорот и во околните села, да се пронајдат луѓе кои ќе заминат во планините, да се соберат пари, да се купи оружје и во селото Долно Дивјаци да се сретнат со војводите на четите кои веќе делувале како ајдути. Во ова село заговорниците решиле да се поврзат со заговорничкиот кружок од Охрид. Тие успеале да ја прошират својата мрежа во Кичево, Прилеп, Битола и Охрид. Како заговоренички центар им служел планинскиот крај на Демирхисар, а најсилна активност пројавил Крушевскиот кружок. Прсјачката буна започнала на Петков ден, со давање заклетва пред попот Јован во црквата Свети Илија во село Велмевци. Во втората половина на 1880 и првата половина на 1881 година биле ликвидирани поголем број турски зулумџи и насилници на секаде каде што постоела заговорничката мрежа. Претходно познати биле на османлиската власт како успешни ликвидатори на повеќе турски бегови. Така, едниот пример е со уништувањето, убивањето, ликвидирањето, како сакате наречете го, на познатиот бег кој што го носел, истото име Чакре. Интересна случка се случило и при ликвидирањето на Јашар бег од селото Рувци, при што овие револуционери се служиле со некаква и троштиње, се послужиле со еден маневр со цел да им ги отворат портите за да може да му се приближат на Јашар бег. Што направиле тие? Едниот од комитите го облекле валкано, целиот крвјосан, и на албански му се обратиле на Јашар бег дека уловиле комита. Верувајќи дека тоа е навистина така, Јашар бег заповедал да бидат отворени вратите од неговото живеалиште, при што се знае што се случило потоа. Од кога биле отворени вратите, Јашар бег бил ликвидиран, додека сите списи и записи што биле кај него биле запалени и или однесени. Овие случувања го привлекле вниманието на турските власти. Тие по спроведувањето на истражни мерки за овие настани заплениле еден товар со оружје пратен до демирхисарските заговорници и фатиле еден заговорник. Во текот на пролета 1881 година, турските власти од Битола успеле да ги разоткријат кружоците од Крушево и Охрид, при што биле уапсени речиси сите раководители и нивните представници по селата. По апсењата во една вооружена акција во април 1881 година, браќата Чакревци биле предадени и се забарикадирале во една куќа во Прилеп, од која долго време пружале вооружен отпор против бројната аскерска единица.
кратката престрелка, двајца од нив загинале. Гледајќи дека не можат да ги извадат од куќата, османлиите ја запалиле куќата во која што престојувале, не можејќи да се спасат од огнот, гледајќи дека ситуацијата е безизлезна, решиле да ги жртвуваат своите животи на олтарот на македонската слобода. Нивната храброст и саможртвен чин, дотогаш редок пример во нашата историја, се опеани во македонските народни песни. При крајот на последната деценија на 19. век, животот во Прилепската револуционерна околија се одвивал исто како и во другите области во Македонија. Во знакот на организирање градски и селски комитети, борбени околиски чети кои достојно и храбро ги извршувале заповедите на организацијата. При формирањето на Прилепската околиска чета, револуционерите Христо Чемков и Јордан Гавазов биле откриени од османлиските власти. Тие, со својата смелост и бестрашна борба до последниот куршум кој што го чувале за себе, оставиле неизбришливи траги во историјата на нашиот народ и трајно сведоштво за непокорот на македонскиот борец за слобода. Јордан Гавазов се родил во Прилеп во 1868 година. Потекнувал од познато прилепско ковачко семејство. Гавазов бил силен и корпулентен маж, темпераментен и немирен по дух. Заедно со Даме Груев, Александар Хаджипанов и Јордан Поп Костадинов, во 1894 година учествувал во создавањето на Прилепскиот револуционерен комитет на Македонската револуционерна организација. Јордан Гавазов особено се истакнувал со своите организацијски способности и извршување на специјални терористички задачи. Од првите задачи била да се убие еден од тие познати зулумчи, како што биле нарекувани, или разбойници, Расим Бек. Од Бугарија стигнала една чета, предводена од Димо Дедото, која што била всушност тајдуцка чета, меѓутоа во оваа ситуација му се ставила на располагање на комитетот и во консултација со Прилепскиот комитет и со познатите прилепски чорбаџи, меѓу кои што биле и Ицко Гавазот, познатиот ковач, таткото на Јордан Гавазов и самиот Јордан Гавазов, бил скован заговен за убиство на Расим Бек. Меѓутоа заговорот не успева, наместо Расим Бек бил убиен бекчето Ахмет и некои други турци, пошто османлиските власти веднаш се активирали и започнале големи потери и репресалии спрема населението. Четата на Димо Дедото веднаш се повлекала кон Бугарија, меѓутоа организаторите на самата акција веднаш станале мета на истраги и на затворања од страна на властите и како резултат на овие затворања голем дел од видните прилепски дејци и видните прилепски граѓани и чорбаџи биле затворени. Во меѓувреме, во Македонија дошло до засилување на странските пропаганди, особено на бугарската и српската, кои започнале меѓусебен надпревар за стекнување што поголем број приврзаници, што резултирало со зголемување на антагонизмот меѓу населението во Македонија. Од ова не биле поштедени ниту затворениците. Веќе во 1896 година има неколку настани интересни поврзани со Јордан Гавазов и со неговиот престој во затворот во Битола. Еден од тие настани е доаѓањето на Доне Стојанов Штипјанчето во затворот, како резултат на познатата Донева афера и пронаоѓањето на бомбите во неговите вреќи со ориз. При што има податоци дека токму Јордан Гавазов бил еден од тие кои што директно стапиле во контакт со Доне Стојанов Штипјанчето. Тој успеал да направи отвор во ќелијата на Доне, каде што бил затворен во битолскиот затвор и директно да стапи во контакт со него. Дури постојат информации дека Јордан Гавазов и лично му се заканил на Доне дека доколку почне да издава, доколку почне да предава, дека ќе биде убиен од страна на организацијата. Во затворот, Јордан Гавазов, заедно со Стојан Лазов и Дончо Штипјанчето, го прободеле со Ками Мицко Крстевски, кој бил приврзаник на српската пропаганда. Мицко успеал да го преживее овој напад, но неговиот пријател Симјан, кој сакал да му помогне, бил прободен во срце и на место починал. Зимата 1897-98 година, Јордан Гавазов избегал од затворот и емигрирал во Бугарија.
Христо Чемков бил роден во Штип во 1875 година. Педагошка школа завршил во Кюстендил, каде што во 1893 година учествувал во формирањето на Македонското младинско друштво. Учителствувал во Дедеагач, денешен Александрополос, пошто бил назначен за учител и во Централното училиште во Битола. Во 1895-96 година раководел со Битолскиот револуционерен комитет на ВМРО. Повиничката афера од 1897 година пребегал во Софија, со мисија да ја уништи базата на бугарското тајно револуционерно братство и да ги привлече револуционерните комитети кон ВМРО, заминал во Чепеларе. Овој обид завршил со неуспех. Кон крајот на мај 1898 година тргнуваат за Македонија. Меѓутоа, првите двајца, Чемков и Гавазов, како нелегални, мора да се упатат во Македонија преку каналите на организацијата, додека другите двајца комити можете легално да пристигнат во градот Прилеп. Некаде во почетокот на јуни 1898 година, Чемков и Гавазов пристигнуваат на одредената дестинација во местноста Мечка, Селечко. Меѓутоа, заради болест на Чемков, не може да ги причекаат другите двајца комити и заминуваат во градот Прилеп. Во меѓувреме, на 4 јуни 1898 година, пристигнуваат и останатите двајца комити Рампо Ѓуров и Акчијата. Заради меѓусебна расправија, тие се разделуваат во градот и вечерта на 4 јуни од мистериозни причини е смртно ранет Рампо Ѓуров. Утрото, покрај мртвото тело на Рампо Ѓуров, се пронајдени пиштолот и белешки во кои се споменати имињата на Јордан Гавазов и Христо Чемков. Полицијата веднаш го блокирала квартот и во куќата во која што биле засолнети, во куќата на Рампо Бела Зелка, биле обсадени од турската полиција. Откако биле откриени од властите, Гавазов и Чемков се забарикадирале во една куќа во Прилеп, откаде пружале жесток отпор против жандармеријата и бројниот аскер, при што го убиле полицискиот началник и неколку војници. На крајот, кога ја потрошиле муницијата, геројски се самоубиле за да не паднат живи во рацете на непријателот. Според некои сведоштва, Гавазов, вперувајќи го револверот во челото на својот соборец, извикал "Дрз се, Чемко", и го убил својот другар. Веднаш потоа, самиот си го одзел животот. Подоцна, сличен подвиг направил и револуционерот Стојан Лазов. Тој по наредба на организацијата ликвидирал еден шпион во Прилеп, при што бил принуден да се бори со органите на власта, храбро положувајќи го животот за татковината и ослободителното дело. Народот овие храбри чинови на саможртва на македонските херои ги опеал со зборовите. Еј, таму, во градот на Марко Крале, баснословен јунак балкански, почиваат в гроб спокојно Сладко Гавазов, Чемков и Стојан Лазов. За нив да пееме, а да не жалиме, тие го исполнија својот долг свештен. Оваа песна во 1898 година се пеела низ цела Македонија. Народот под водство на тајната македонска револуционерна организација бил подготвен за борба. А подвизите на Чемков, Гавазов и Лазов биле пример, мотив и подкрепа за сите идни битки во името на слободата. Миле Поп Јорданов бил роден во Велес во 1877 година. Се школувал во Битолската машка гимназија и духовната семинарија во Цариград, но поради својот бунтовнички дух бил исклучен и од двете образовни институции, пошто започнал да се занимава со учителска дејност. После доаѓањето од Цариград е учител во селото Долно Чичево, Велешко.
кога завршува со таа работа е преместен во едно село во Радовиш и од тука е по наредба на Гоце Делчев ставен секретар на четата на Проилијата во Егиска Македонија. Поради болест, Миле Поп Јорданов со двајца своји соборци од Поројско преку Солун се вратил во родниот Велес. Извесен период се опоравувал и лекувал во семејната куќа. Се уште незалечен, добил задача да префрли еден ранет војвода на организацијата од западниот кон источниот дел на Велес, во правец на Штип. Во Мугрите, на 21 септември 1901 година, Миле Поп Јорданов и ранетиот војвода, во придружба на двајца револуционери, се прикраднувале низ тесните неосветлени велешки сокаци, при што успешно се пробиле низ западниот дел на градот. Го поминале малото мовче преку реката Вардар, но еден турски шпион кај Пекмес пазар во Велес ги препознава и им јавува на турците. Турците веднаш го пратиле аскерот да ги заобиколи и тоа се случило кај воденицата на Атенасаки при излезот на Велес кон Штип. Откако го преминале дрвениот мост на реката Вардар, мислејќи дека најстрашното е веќе зад нив, на излез од градот, во близина на познатото Општинско народно училиште Свети Ѓорги, паднале во османлиска заседа. Најверојатно, османлиските власти биле информирани за нивниот потфат и веќе ги следеле. Во погоден момент, пред излезот од градот во правец на Штип, полициските сили отвориле оган кон гонетите. Судирот станувал се пожесток. Во престрелките и неравноправната битка, војводата Миле Поп Јорданов, тешко ранет во ногата, донел конечна одлука. Во моментот додека размислил што да се направи, тој им издал наредба да ранетиот војвода и револуционерите го продолжат патот, го продолжат бегството кон Овчеполието и кон Штип, а тој, пошто веќе не можел да се движи, се ставил во улога да биде заштитник. Знаел дека животот ќе му заврши и тој долго време одолевал на нападите на жандармеријата. Меѓутоа, после еден подолг временски период, откако видел дека бегалците, така да ги наречеме, го фатиле патот за Овчеполието, а во меѓувреме доста искрварил, видел дека го напушат и силите. Од друга страна, видел дека и муницијата му се потрошила, Миле Поп Јорданов, без многу да мисли, си го одзел животот. Неговите соборци и другари веќе биле на сигурно на патот кон Штип. Геројската смрт на Миле Поп Јорданов представувала опасност за натамошни затворања и измачување на членовите на организацијата, а особено за оние кои ја осмислиле и организирале акцијата. Поради тоа, местниот револуционерен комитет на организацијата бил максимално предпазлив. По смртта, некој требало да го идентификува телото, покрај кое турците поставиле стража, но свесни за последиците, граѓаните не се осмелувале да го откријат идентитетот на војводата. Велешани, минувајќи покрај мртвото тело, облеано во крв, молчејки му оддавале почит на војводата. Неговата постара сестра Ленка, пречувствувајќи дека ќе се случи нешто, се обидува да стигне до горниот дел каде што се наоѓа чишмата во градот. Гледа дека се работи за нејзиниот брат, инстинктивно реагира. Полицијата на некој начин ја забележува нејзината реакција, се обидува од нејзе да извлече повеќе податоци. Она што го дознаваме од изворите дека прилично храбро се држи таа жена и дека не успеваат да дознаат ни полициските инспектори, ни другите повеќе податоци. Сочувани се две различни сведоштва за погребот на војводата Миле Поп Јорданов. Во текстот на Перо Коробар, истакнат македонски деец, револуционер и публицист од Велес, погребот на Миле Поп Јорданов бил достоинствен и на него присуствувале речиси сите жители од градот. Имено, полицијата во попладневните часови одлучила да го погреба телото на војводата во близина на црквата Свети Пантелеймон. Карактеристично е тоа што следниот ден османлиските власти во градот се обиделе да направат обид тајно да го погребаат Миле Поп Јорданов без да дознае градот и околината, стравувајќи дека на тој начин може да предизвикаат ефект кај македонското население. Меѓутоа, нивниот обид бил неуспешен. Комитетот веднаш дознал за неговото убиство и за трагичната смрт, пошто практично го алармира целиот град
и населението од градот се кренало масовно на манифестација со цел да му оддаде почит и признание на трагично загинатиот нивни сограѓанин и во исто време да искаже отпор кон османлиските власти, кон начинот на нивното владење. Местниот свештеник одржал беседа на гробот на 24-годишниот јунак над високите карпи над градските гробишта на црквата. Во втората верзија на приказната, турците неколку дена не дозволувале да се погреба телото на војводата. Според христијанските обичаи за лица самоубици, а во случајов и човек душман на властите, погребот на Миле Поп Јорданов морал да се изведе што понезабележително и со мали почести. Поради тоа, Поп Јорданов бил скромно погребан на периферијата од градските гробишта, во близина на црквата Свети Пантелеймон. 2 до 3 години подоцна, слична судбина доживеал и неговиот помал брат, Јордан Поп Јорданов Орцето, раководител на гимеџискиот кружок во Солун. По неговиот херојски и исто така несекојдневен чин на саможртвување, на 30 април 1903 година во Солун, и тој бил скромно погребан во близина на брата си Миле Поп Јорданов. Подоцна, по Балканските војни, нивните сестри ги пренеле моштите во семејната гробница на Поп Јорданови. Миле и Орце Поп Јорданови биле погребани во гробницата на нивната мајка Султана. Во знак на сеќавање на браќата Миле и Орце, денес улицата на која се наоѓа нивната родна куќа го носи името браќа Поп Јорданови. Се наоѓаме пред куќата на Поп Јорданови во Велес. Миле Поп Јорданов е еден од првите и позначените македонски револуционери на кого што чинот на самоубиство му се наметнал како неизбежно решение. Тој бил просветен деец, учесник во македонското револуционерно движење, член, секретар и војвода на македонската револуционерна организација. Херојската смрт на Миле Поп Јорданов е опејана во македонската народна песна Бог да го прости Миле Поп Јорданов, што загина за народ, за Македонија. Оваа песна е официјална химна на градот Велес. Велешани и луѓето од цела Македонијата, дури и од надвор, со страст ја пеат оваа песна во негова чест. Исклучително херојство со својот чин на саможртва за македонската кауза покажал и познатиот костурски војвода Кузо Поп Стефов. Тој се родил во 1875 година во едно од најубавите, најголемите и најбогатите костурски села, Загоричани. Стефов своето школување го започнал во родното село. Подоцна, образованието го продолжил во Костурското трикласно училиште, а потоа во Битолската класична гимназија. Школувањето го завршил во 1898 година при Солунската екзархиска гимназија, каде се спријателил со Лазар Поп Трајков и Лазар Москов, кои го вовеле во редовите на тајната македонска револуционерна организација. Кратко време по завршување на образованието, Кузо Стефов учителствувал во Костурското село Хрупишта, каде што почнал активно да учествува во градењето и ширењето на организацијата во Костурската околија. По апсењето на Лазар Младенов во 1899 година го предводел Костурскиот револуционерен округ заедно со Павле Христов и Михаил Николов. Во 1899 година Костурскиот револуционерен округ бил обезглавен со апсењето на Лазар Поп Трајков, а слична судбина доживеал и Кузо Поп Стефов 2 години подоцна, во 1901, кога во Костурско избила Нурединовата афера. По наредба на организацијата, реонската чета на војводата Атанас Петров во заседа го убила Нуредин Ефенди. Истражните мерки на турските власти довеле до големи апсења низ Костурскиот реон, а еден од уапсените бил и учителот Кузо Стефов, кој сепак успеал да им побегне на турските власти, со што преминал во илегала. По неколкугодишно успешно дејствување на Кузо Стефов во Костурско и Леринско, како што наведува историчарот Христо Силјанов, очевидец на настаните, речиси во сите села во овој регион имало по неколкумина активисти во делото. Би се задржала на 902 година, која што е
ете така значајна за него. Во претходниот период со назначување на Гоце Делчев, кој што е главен инспектор на револуционерните чети или на Четничкиот институт на револуционерната организација. Фактички тоа треба да представува таков вид на формација која што како чета има за задача да врши агитација, организирање и наобразба на населението и на самите четници. Во основа тоа представува Четничкиот институт. Преведено со денешната терминологија тоа би значило подвижно подучување на народот и на борбените формации како би требале да се однесуваат и да постапуваат во борбени услови. Со назначувањето на Гоце Делчев, тој е определен да делува во Костурскиот крај. Во изворите пишува Пополе или Хрупишта, тој потек од Костурскиот револуционерен реон, заедно со Пандо Кляшев. И навистина нивната дејност и во тој период и во тоа време има навистина големи резултати. По неколкугодишно успешно дејствување на Кузо Стефов во Костурско и Леринско, речиси во сите села во овој регион имало по неколкумина активисти во делото. Неговата револуционерна дејност била забележана од османлиските власти, кои на секаков можен начин се обидувале да го ликвидираат. Така, врз него бил направен неуспешен обид за убиство од Коте Христов од Рулја. Во неможност лесно да се справат со делувањето на војводата Стефов, османлиските власти се обиделе со помош на подкуп да го фатат војводата. Имено по предавството што го извршил еден турски ловџија, четата на војводата Кузо Стефов била пресретната во близина на селото Шестеово, Костурско. По битката, тешко ранетиот војвода и мал дел од неговата чета, при качерината се извлеке од опсадата и се засолниле во куќата на неговата свршеница, Василка Иванова, општинска учителка во Шестеово. Набргу во селото пристигнала бројна турска војска. Ноќта на 12 според стариот, односно 24 февруари според новиот календар, 1902 година, повторно се развила жестока битка на живот или смрт. Аскерот бил помногуброен и добро вооружен. Во полноќната битка, што ретко ја практикувале османлиите, војводата Кузо Стефов повтор пат бил тешко ранет. Исцрпен од долготрајното крварење, на крајот од силите и речиси без муниција, за да не падне жив во рацете на турците, војводата храбро се самоубил. Вџашена од немилата гледка и херојската саможртва на саканиот, свршеницата на војводата Василка Иванова исто така си го одзела животот. Нивната смрт наликува на трагичната приказна на Ромео и Јулија, само овој пат одиграна на македонски начин и на македонска територија. По нивниот саможртвувачки чин се самоубил и четникот Наќ. Следниот ден турците го обезглавиле војводата Кузо Стефов и четникот Наќ, а нивните глави ги изложиле во Костур како трофеј. Овие македонски херои со својот чин на саможртвување покажале дека нема ништо посвето и поскапоцено од слободата и човечкото достоинство. Нивните подвизи вечно ќе го светлуваат патот на македонската ослободена и разбудена свест. Овие преравно согорени животи на олтарот на слободата ќе останат трајно вткаени во битието на нацијата, како непресушен извор на возвишени чувства и идеали, предизвикувајќи притоа безрезервна почит и восхит кај сите поколенија. Жални песни пејат, тебе те споминјат, жални песни